во старо време, во некое село живел еден млад човек. Ама арчпал и дотука бидува. Арен човек бил по душа, ама тавиет многу грт. А ќе видел жена или маш напучен, одмаг јабал. Во викален биле машала. Дошло време да се жени и се оженил. Еден ден пошол кај баба му на гости. Е, пазете, ке декшаваш, ама оти те викаат напрекар машала. Срам ми е да ти кажам, бабо. Еј, деде, не срами се. Сега сме рода, можеш да ми кажеш. Како да ти кажам? Во куро сум голем и кога го ватам, има една фатка, две фатки и уште останува. Е, то што останува, било за машала. От тука ми е прекарано. Срам ми е, ама шо е, то е. Послушнала бабата, а имала 42-3 години, и заиграла пичната жила, па си помислила. Ваков уште немам кркано. Иако е вистина што се зборува за него, дека а некој се напучи од магеба, тамам. Зете, ај да појдиме во визба да извам тропиперки сторени од каца. Слегле долу во визба и таман да се наведи бабата, зето и свикал. Не, бабо, не, јас ќе извадам. Ау, страмота е, ти си гостин, па да се завалкуваш. Не, мој бабо, не се напучувај. А, значи, вистина е што се зборува за него? И како бабата се напучила, заднезе зето и го закачил и го начукал отзад. Извини, бабо, извини. Трабијет да го мочам. Ништо, ако. Само не клецај толку брзо, ќе го турнам качево. Јарнава, еден ден, одел миле машала на пазарот град, покрај пато видел некоја жена копала царевка. Напучена, пошол и го начукал на жената. Ко видел мажо, рипнал со мотиката едно мавајне и го остал милета на место. Ко му пошла душата горе, на небо, го пречекал милета Господ и Свети Петар. Свети Петре, што греф има направено овој човек? Многу голем, дедо Боже. Долу на земја, се шо виде напучено, се изева. Па тоа не е греф. Нека оди во рај. По некој ден, Свети Петар шетал низ рајот и на ливада се наведно да помили се едно цвејќе. Во близина бил миле машала и му го начукал. Абе, о, што ми направи бре гнацо една! Извини, Свети Петре, ама не требаше да се наведнуваш. Табиетот од земјата ми остана и овде. Абе, кај си ти за во рајот да видиш толку една? Одма да одиш во пеколот. Отишол миле машала во пеколот и по десетина дена штрајк. 7 дена не работи парното грејне. Дошле во пеколот и Господ и Свети Петар да видат во што е работата. Што е, бре, луѓе? Зошто штрајкувате? Не ви работи парното? А, бре, дрва има. Ќумур има доволно колку што сакате. Имаме, дедо Боже, ама никој не се наведува да врли дрво во огнот. Кој ќе се наведни? Еве, ја ќе врлам дрво во огнот. Не, дедо Боже, чеки, застани, дедо. Слушај ваму, миле, од сега па натам, ти ќе работиш на парното, а за награда од 9 до 10 часот ќе одиш во чистилиште во собата, ке шо жените ги перат алиштата. Фала ти, Свети Петре. Ме спаси и мене, ама ги спаси и другите.